Исто така, при примената на правилата за снабдување со топлинска енергија, се соочивме и со случаеви кога станот е издаден под закуп и за тоа нема никаков договор и за тоа не се плаќа никаков данок. И јасно сакам да им порачам на овие категории на потрошувачи дека ќе им остане обврската да си плаќаат, бидејќи додека не достават официјален договор за закуп и додека не ни достават имотен лист каде што е наведено дека тој стан е издаден под закуп. Единствено ќе останат да плаќаат оние категории на потрошувачи во станови во кои што никој не живее. Сите анализи што ги направивме ние и што ни ги достави МАНУ покажуваат дека овие потрошувачи предизвикуваат проблеми, односно зголемени трошоци кај потрошувачите кои што се греат на топлинска енергија или пак се греат на електрична енергија.